Добре дојдовте во уште еден нов подкаст на Чекор напред со М6. Денешната тема е нешто што претпоставувам дека во следните десетина години во голема мера ќе ги дефинира компаниите и во голема мера ќе направи разлика кои компании ќе останат конкурентни на пазарот, а кои компании кои нема да се снајдат со темата за која денес ќе говориме, веројатно ќе го почнат да го губат приматот во индустриите во кои работат. Денешната тема е дигитализација и денеска со нас е Филомена Јаковска-Аспровска, сертифициран консултант за дигитална трансформација и генерален директор на Касис и председател на управен одбор на Касис, компанија која работи на процесирање со платежни картички по Македонија. Добре дојдовте, Филомена. Добар ден. Добро ве најдов. Ви благодарам на времето што го одвоивте да бидете денеска со нас. Еве на почеток, често слушаме дигитализација, дигитализацијата е поврзана со транспарентност во голема мера. Каде гледате дека се денес компаниите во Македонија и дали се свесни за потребата да се дигитализираат во следните години или се уште гледаат на дигитализацијата како на трошок, како што беше на почетокот со маркетингот, кога го гледаа само како трошок, а не како алатка да останат конкурентни на пазарот? Благодарам на поканата и за можноста да зборуваме на една вака актуелна тема и сега и во иднина, како што споменавте. Процесот на дигитализација е дел од еден поголем процес, дигитална трансформација. Ако зборуваме за тоа каде сме сега во овој момент, можам да кажам дека постои многу голем простор за подобрување и за зголемување на конкурентност. Самиот процес на дигитална трансформација моментално не го гледаме како трошок, или самата дигитализација не треба да ја гледаме како трошок. Може да кажеме дека денес во ова време не можеме да работиме без компјутер, не можеме да работиме без софтвер, без алатки и слично, што значи дека самите дигитални алатки се наши средства за работа, значи основни средства во компанијата. Тоа не е трошок. Туку треба на тоа да гледаме како на инвестиција во тоа како ние интерно ќе станеме подобри, ќе ги подобриме процесите, ќе ги подобриме услугите кои што ги нудиме на клиентите и на тој начин ќе зголемиме конкурентноста и на пазарот и ќе имаме можност да освојуваме нови пазари. Кои се први чекори што, да речеме, една компанија би требала да ги превземе за да почне со дигитална трансформација и дали е важно кои софтверски решенија, дали има достапни софтверски решенија што ќе ги избере во таа дигитална трансформација? Прво треба да се свртиме внатре во компанијата и така почнува всушност процесот. Со идентификување на јазовите, односно правење на една гап анализа, при што се идентификуваат слабите точки, слабостите, тесните грла, да не речам и проблемите, во секојдневното работење во процесите кои што се одвиваат во компанијата во рамки на тоа дали е производство, дали е обезбедување на сервиси кон крајни клиенти и слично. По изработка на гап анализата и по идентификување на сите овие точки кои што би биле предмет на подобрување, се прави стратегија за дигитална трансформација, која што би требало да опфати следни чекори за компанијата, краткорочни, нешто што инстантно, среднорочни и долгорочни, како би можеле на краток рок да решиме некои многу горлеви проблеми, некои quick wins да имаме, кои што потоа ќе не мотивираат на среден и на долг рок како ќе одиме понатаму. Секако дека постојат во ова денешно време, постои се, дури нешто што не постои, и целата дигитална трансформација всушност е еден од процесите кој што е многу добра подлога за иновирање. Че постојат алатки и на пазарот и глобално, кои што да не речам дека може да не ги решат сите проблеми. Како што имаме организацијска култура во компаниите, сега се почесто се споменува и дигитална култура во компаниите. Како да изградиме една позитивна дигитална култура? Вие веќе споменавте со покажување дека тоа функционира, со оние брзи успеси на почеток. Значи како да креираме една позитивна дигитална култура и да ги надминеме пречките и отпора што верувам дека секоја компанија во секоја компанија ќе се појави против промените и новиот начин на работа. Па прво треба да сватиме и да ги прифатиме промените.
односно треба да направиме промена кај себе, нели, доколку ние како организација немаме таква култура, да прифатиме дека промените се нешто константно што ќе ни се случува од сега па натаму. Главен двигател во промената на организацијската култура во рамките на дигитализацијата е лидерството. Значи, како и секој процес, се доаѓа, поголемиот дел од работите треба да се движи одгоре. Одгоре па надолу, значи, треба луѓето да сватиме дека дигитализацијата и дигиталната трансформација во денешно време не е престиж, не е нешто што е nice to have, туку е момент на survival. Ако до пред 10 години можевме да имаме интернет, компјутер и слично, во денешно време не можеме да си дозволиме или да замислиме дека можеме да работиме на тој начин, без тие средства, ниту пак да се надпреваруваме на локалните, ниту пак на глобалните пазари. Кога тоа интерно ќе го разбереме во рамките на организацијата, тогаш сметам дека веќе ќе биде многу полесно. Нели, за да не биде многу филозофски и менаџерски ова кажано, сепак постојат и практични, нели, активности и акции како ова се прави. Значи, со разновидни обуки, репрофилирање на кадрот, бидејќи неминовно е дека многу луѓе, еве и сега и со вештачката интелигенција, ќе го споменам тоа, дека стравуваат за себе, за своите работни места, за својата комфорт зона и слично. Меѓутоа, ако гледаме од денешна перспектива наназад, денес имаме работни места и работни позиции кои што до пред 10 години воопшто сме ги немале. Да не ги именувам, нели? Меѓутоа, секогаш постои простор. Со други зборови, не дека нас ќе не заменат роботи или ќе не замени вештачка интелигенција или некои алатки, ајде да речеме, или агенти. Тие ќе заменат она репетитивна работа. Не сакам да го употребам зборот досадна. Нешто што не тера секој ден да го правиме истото, па дури кога го правиме истото не тера да правиме грешки, да сме неефикасни. Значи, кога таа репетитивна работа, тие работи кои што се повторуваат, може да ги доделиме на некој друг, кој што ќе го прави тоа многу побрзо од нас, без грешки, тогаш за сите постои простор да почнеме, да можеме да се посветиме на други работи во рамки на организацијата. Дали ќе биде тоа девелопмент на иновации, дали ќе биде тоа развој на бизнис, освојување на нови пазари, значи секогаш има простор за луѓето и секогаш ќе има нова работа. Да, убаво рековте, без посветеност од топ менеджментот во тој процес на дигитализација, веројатно не може да се спроведе истата и треба континуирано да се покажува таа посветеност пред вработените, дека тоа мора да се случи, а не дека е тоа само факултативно или nice to have. Кои се, да речеме, други некои предизвици, освен ова што треба се промени културата на вработените и односот да се убедат дека дигитализацијата не има конкуренција и нема да им ги земе работните места, кои се други предизвици што компаниите би можеле да ги имаат во воведување на дигитализацијата? И каде е вештачката интелигенција во целото ова дигитална трансформација? Она што го споменав кога ќе сватиме дека ова е момент на survival и дека тоа е сегашноста и днината на каде треба да одиме, сигурна сум дека еве и ние како компанија и јас како менаџер во компанијата превземаме чекори природно дека треба да одиме во таа насока. Да, како и секој процес, трансформативен процес, бидејќи самата дигитална трансформација, дигитализацијата е само еден дел. Дигитализацијата што е, еве во многу кратки и едноставни зборови кажано, значи нешто што сме го правеле рачно, офлайн, аналогно, на хартија, тоа да го замениме со дали ќе биде дигитална алатка, со некој друг процес, автоматизиран, дали ќе биде робот, вештачка интелигенција и слично. Дигиталната трансформација опфаќа многу повеќе од тоа. Е трансформативен процес не само во делот на IT и IT алатки, ќе ставиме софтвер, ќе го пуштиме и нели тоа е тоа. Тоа што значи? Предизвикува промена. Прво во внатрешните процеси. Комуникацијата интерно, дали е тоа меѓу тимовите, меѓу секторите, вертикално и хоризонтално. Комуникација со нашите добавувачи, нели, вендори, саплаери и слично. Комуникација со нашите клиенти, значи со сите канали со кои што имаме комуникација надвор. Ќе биде дополнителен трошок
или инвестиција, меѓутоа тоа значи дека може да донесе и поголем ревенју, односно поголем приход. Значи самиот процес е трансформативен и затоа треба да гледаме во многу повеќе аспекти. Предизвиците кои се, би рекла дека треба структурирано и баш од многу поголема слика да седнеме да го гледаме и да го разбереме како многу поширока слика и да имаме да си поставиме цел дека треба да бидеме подобри. Треба да бидеме ние подобри, треба да бидеме подобри за нашите клиенти и секако повеќе да заработиме, нели? Секој баланс шит под линијата треба да биде, нели? Позитивен, да. Ова што го кажавте всушност значи дека дигитализацијата на една компанија влие и на целиот supply chain во кој работи таа компанија и зависно од тоа колку има силна преговарачка позиција во рамки на тој supply chain може да влие и на другите помали добавувачи или купувачи. Секако. Се поставуваат стандарди, знаете, кога имате веќе, еве да речеме, електронска достава на фактури или електронски нарачки или систем за следење на нарачките. Кога вие почнувате да соработувате со таков партнер или кога гледате дека вашиот партнер почнува на тој начин да работи, ако сакате да продолжите да работите со него, бидејќи нели X причини, добра соработка, квалитет и слично, се прилагодувате на тој начин. Со вашата промена, вие предизвикувате прво, освен што давате транспарентност, убаво го спомнате на почетокот, за вашите клиенти и за другите добавувачи, поставувате еден стандард за останатите како треба да се работи и како треба да се соработува. И да, секој позитивен пример е добар пример, не е битно дали е мал или голем, е добар пример и интерно и надворешно за пазарот. Дополнително што сето тоа како референца ни ја зголемува конкурентноста. Кога други нели да речеме потенцијални клиенти од потенцијални пазари знаат и гледаат како дека одиме во насока да се дигитализираме, транспарентно да работиме, секако дека конкурентноста ќе ни се зголеми. Ова посебно можеби треба да обратат внимание компаниите кои имаат значителна услужна компонента во она што го продаваат, да речеме посебно компаниите што се така наречената fast moving consumer goods, каде што имаат секојдневна интеракција со клиентите и како таа интеракција да направат да им носи информации врз база на кои ќе може да носат подобри одлуки и да знаат каде да се движат. Дали тоа значи дека ако во секоја држава владата е најголем давател на услуги, па и најголем купувач, ако гледате колку се троши, дали тоа значи дека забрзаната дигитализација на владините услуги на владата ќе повлечи дигитализација и на бизнес секторот? Секако, несомнено. Еве да речеме да ви извадите еден документ, било каков. Сега треба да одиме, нели, да одите со лична карта во одредена институција, да се идентификувате, да пополните хартија и нели после да платите на уплатница и потоа нели дали ќе ви стигне документот по пошта, дали ќе одите сами да го подигнете после X време, нели. Во дигитализиран процес, тоа секој од нас би можел да го направи од дома, да се идентификува со моментално многу достапни алатки за идентификација и верификација онлайн, да го пополни барањето онлайн, да се испрати, дали ќе му стигне по пошта, дали ќе може да го земе нели офлайн како ќе одлучи. Секако дека и во процесот да плати да речеме со картички или со некој друг достапен платежен инструмент. Дефинитивно дека кога луѓето ќе се научат дека ќе се научиме и ние како граѓани дека за толку едноставни да речем и базични работи можеме да ги правиме онлайн, да, онлайн, тогаш дури потребата на тој начин ќе се искреира потреба, се подобрува корисничкото искуство, се зголемува потребата. Значи, да, државата, владините институции се многу голем двигател во тој процес. Заедно секако и со приватниот сектор, морам да ги споменам дека веќе имаме, ајде да речам, добар тренд
во овие процеси кои што ги споменувам, дали е тоа вадење документ, дали е тоа отварање сметка во банка, дали е тоа апликација за картичка, дали е склучување договор со осигурителна компанија, сега ги споменувам оние што ми се познати, веќе овие процеси забрзано се имплементираат и ме радува дека е така и дека екосистемот оди напред. Нели секој како гледаат едните од другите, би требало да се движат напред, а и клиентите сами бараат. Значи не само бизнисите, туку и граѓаните дигитално ќе се трансформираат користејќи ги услугите од државата, па и услугите од компаниите. Па да, многу добро се трансформиравме, еве да кажам во периодот на ковид кога беше. Имаше многу, бидејќи јас доаѓам нели од компанија која што се занимава во делот, особено на електронска трговија, нашиот бренд е познат во доменот на електронска трговија. Кога не работеа експозитури на банки, баш кога беше оној локдаун, кога не можевме да излеземе од дома, сметките мораа да бидат платени, нели сите на доспевање и слично. Немаше друг начин и тогаш сите се научивме дека можеме и дека не е толку страшно, ајде да речам, а навистина процесот е многу едноставен, многу е битна довербата. Значи, во делот на дигитална трансформација спомнавте, има многу податоци од секаков тип, дали се тоа податоци за корисничко искуство, дали се лични податоци, дали се сензитивни податоци поврзани со платежни инструменти. Она што е многу важно е дека треба да имаме доверба и треба да се изгради во целиот процес, треба да се изгради доверба во онлайн нашето делување и постоење во интернет просторот, ајде да речем. Да бидеме сигурни дека тие системи кои што ги чуваат нашите податоци се безбедни, дека ништо нема да се случи со нив, нели, и меѓутоа на тоа исто како дел од процесот треба да работат, нели, дали се тоа компаниите, дали е владата, бизнисите и слично. Значи паралелно со процесот на дигитална трансформација треба големо внимание да се посвети на дигиталната безбедност или она што се вели cyber security. Да. Дали компаниите додека прават таа дигитална трансформација често пати забораваат одат понапред отколку што безбедноста ја прати нивната трансформација. Дали е тоа една од грешките што обично компаниите ја прават? И штедат на безбедност, да речеме. Не смеат да штедат. Тоа е дел од процесот. И мора, ако сакаме, нели, за да биде проектот успешен, нели, еве ќе направиме една, да речеме, онлайн продавница. Наједноставен пример. За да дојдат купувачите да купуваат кај нас, нели, тоа ни е целта. Зголемен број на продажби преку тој канал. За да доаѓаат, освен, нели, добри производи, добри цени, добро корисничко искуство и така натаму, треба да стекнем, да имаат доверба да дојдат во нашата продавница, дали ќе бидеме ние тоа, дали ќе соработуваме со партнер кој што има кредибилитет и граѓаните го знаат, луѓето кои што купуваат знаат дека тој е безбеден провајдер на услуги. Тоа е нешто што мора, бидејќи една грешка се ќе падне во вода. Лош глас ако почне. Да, се ќе падне во вода. Сега тука има и друга страна, тоа е делот за компаниите. И тоа е нешто што е маст и е дел од процесот. И нели ние како консултант и како компанија, бидејќи обезбедуваме такви услуги, да речам дека не голем дел, меѓутоа дека поголемиот дел и од инвестициите и од вниманието ни е баш во тој сегмент. Бидејќи е процесот трансформативен, луѓето се учат од офлайн во онлайн. Значи мора сите сили, да речеме, и сите напори и насоки да ги дадеме во таа насока. Има и друг сегмент кој што е делот за граѓаните. И тоа многу често го споменувам и сакам и сега да го споменам. Треба ние, тој трансформативен процес се однесува и за нас. Како се однесуваме во физичкиот свет, го носиме новчаникот безбедно со нас во ташната закопчан, или картички, лична карта, слично, телефонот блиску до нас каде што чуваме, или секакви податоци, така треба да се однесуваме и во интернет просторот. Значи треба да внимаваме каде оставаме податоци, на кого му ја даваме довербата, значи она што го спомнав од првата страна за трговците и за компаниите, да бидеме уверени дека таму каде што ги оставаме нашите податоци и со тој кој што имаме интеракција, дека тоа е безбедно место. Кои се вештини, дигитални вештини кои според вас секој денешен менаџер или предприемач треба да ги поседува и да ги развива?
Нема една, две, три, не можам да набројам. Меѓутоа, како се менува времето и како се менува технологијата и како брзо се развива, процесот на учење и апсорбирање на нови знаења е нешто што е непроменливо и континуирано. Треба да бидеме спремни и отворени, да сме во тек со трендовите, тоа е многу важна работа, да имаме добар тим покрај себе и да знаеме која ни е целта. Нели постојат и алатки, обуки, дали се тоа тука локално, дали се тоа на онлайн платформи, меѓутоа кога сме насочени кон целта и кон подобрување и во процесот, знаеме каде одиме. Може ли да ни споделите пример од некоја македонска компанија која успеала успешно дигитално да се трансформира или е во процес на успешна дигитална трансформација? Може би вашата компанија, некој од вашето искуство, бидејќи сте консултант, каде што гледате дека навистина оди трансформацијата баш онака како што би требало да оди, by the book. Па еве ќе споменам еден пример од мојата компанија, малку и го начнав претходно кога давав примери нели за дигитални процеси. Значи процесот на аплицирање за картичка допред некое време, веќе сега тој процес е во фаза на имплементација, меѓутоа што значи? Сега ако треба да одите во банка да пополните формулар, нели да го потпишете, да дадете лична карта на службеникот на шалтер, да потоа тој го обработи, до нас како компанија која што персонализира картички го прати во некаков файл, па тоа се случи нели за неколку дена, па вие треба да одите повторно во банка да си ја земете картичката, да го земете пинот и тоа е процес кој што оптимално еве да речеме трае една недела. Дигитално трансформирано, она што ние го направивме заедно со партнерските банки, клиентот од мобилна апликација, седите дома, како сега ние тука на разговорот, пополнувате апликација на мобилната апликација на банката, сакам картичка, Mastercard, Visa, да не ги нели споменувам. Тоа барање во моментот се идентификувате, нели веќе банката има имплементирано систем за идентификација на својата мобилна апликација. Нема лични карти, нема сликање, нема слични активности. Тоа барање во истиот момент стигнува кај нас како процесинг центар, ние тоа барање го обработуваме, се случуваат сите позадински процеси, нели нема веќе размена на фајлови, нема харти, нема пополнување слично службеници од банката. И во рок од 30 минути, значи за да не одам сега уште во поголема детализација на процесот, во рок од 30 минути имате вие веќе во вашиот телефон, таа картичка можете да ги дигитализирате во новчаниците на Apple Pay, на Google Pay, за 30 минути можете да пазарувате во e-commerce онлайн, можете да одите на банкомат пари да извадите, во продавница да си купите било што. Значи еден процес кој што траел 7 дена, да речеме, оптимално, сега трае во рамки на 30 минути, верувам дека можеби и ќе се скрати. Значи тоа е ефектот од успешна дигитална трансформација. Тоа е ефектот. Побрзи процеси. Тоа е ефектот, да, побрзи, поефикасни. Позадоволни клиенти. Јас се надевам дека се позадоволни, подобро искористени човечки ресурси на страната на банката, на наша страна, значи сите кои што се учесници во тој процес, да речем. Споменав на почеток дека вие сте сертифициран консултант за дигитална трансформација. Вие сте и предавач на обуката дигитална трансформација што одржува М6. Кажете ми која е релевантноста на таа обука за компаниите што и менаџерите и вработените од компаниите кои посетуваат таа обука. Колку е таа релевантна? Обуката која што ја има во М6, која што се однесува за дигитална трансформација, баш го обработува процесот, нели? Ова што дел го споменуваме тука во овој подкаст, го обработува процесот како изгледа. Дополнително што ние како консултанти сме постојано и треба да бидеме постојано за да можеме нели работата да си ја вршиме добро. Сме постојано во тек со сите технолошки трендови кои што се случуваат глобално, без разлика на индустријата, дали е тоа производствена, дали е земјоделство, дали е сервисна индустрија, дали е малопродажба и слично, треба да бидеме во тек кои се трендовите во светот.
со тоа што ги обработуваме трендовите на таа обука и целиот процес како изгледа. Значи пак ќе повторам, не е тоа самиот процес на дигитална трансформација не е само купи софтвер, ќе го земам ова и ќе ми ги реши сите проблеми, нели вклучи во штекер, стисни копче, меѓутоа тоа е многу поголем процес. А јас повеќе дури би рекла повеќе бизнис процес отколку што е IT процес. Делот на IT и IT технологијата е само едно делче во овој еден цел голем. За кој постојат решенија, вие само треба да се најде вистинското решение. Она што спомнавте во едно од прашањата, дали има алатки, како ќе знаеме кој е добро, нели, дали фитува за нас и слично. Треба да знаеме која е целта, да се направи добра анализа, не е секогаш дали ќе биде најевтино или најскапо, многу едноставно сакам да се изразам за да ме разберат сите. Битно е да ја врши работата и освен што ќе не заврши работата тоа што имаме моментално, меѓутоа да ни донесе некоја вредност на подолг рок. Тоа е алатката како сама за себе. Дополнително, да имаме добар добавувач од таа страна, добар сапорт, добра поддршка, бидејќи во денешно време знаеме дека потребата од човечки ресурси постојано се зголемува, има флуктуација, едни луѓе ќе научат, може ќе си заминат и слично. Затоа е многу важно да имаме добар добавувач со кој што ќе имаме многу добра соработка и од кој што ќе може да ги разбере нашите потреби и нашите цели и ќе може да не следи на долг рок. И секако тука, нели, балансирано да имаме и добра цена за едно вакво решение. Дали Македонија има добар стручен кадар и дали компаниите софтверски во Македонија што нудат вакви решенија според ваше искуство навистина се даваат вредност за тоа што компаниите го добиваат. Имаме добри, но не многу скапи софтверски решенија. Дефинитивно да. Што можеме, нели, да извезуваме, ајде да речеме, инженери и програмери да работат за компании надвор, секако дека имаме и за компаниите кои што работат тука. Има во Македонија и ние како компанија соработуваме со домашни компании со кои што можеме и лесно да се разбереме, дополнително што додадената вредност е тие го знаат пазарот, ги знаат потребите на пазарот, ја знаат, еве да речеме доколку станува збор за нашата индустрија, знаат какви се ситуациите моментално и сметам дека да, има решенија кои што можеме да ги искористиме за многу потреби. Која би била ваша клучна порака до сите компании што сакаат дигитално да се трансформираат, па и до граѓаните кои се уште малку ги користат овие алатки кои ги споменавме, почнувајќи од електронско плаќање како најосновно, па се до вадење на некои документи, што веројатно многу брзо ќе им биде потребно да може да извадат на дигитален начин било што извод, лична карта и така натаму. Така. Познавајќи го екосистемот и состојбата на пазарот, можам да кажам дека Македонија е безбеден пазар за онлайн интеракција, посебно во делот, нели, и за вадење документи и за плаќање. Граѓаните само треба да обрнат внимание. Во смисол да купуваат од проверени трговци. Купувањето по социјални мрежи јасно ни е дека некогаш може да биде, нели, многу поевтино, меѓутоа на крај може да биде поскапо поради, нели, X причини, тоа што ќе го добиеме, дали ќе го добиеме и така натаму. Сметам дека сите стейкхолдери кои што учествуваат во екосистемот во нашата држава, мислам дека навистина обрнуваме внимание, посебно во делот на безбедноста, на доверливоста, на довербата кон граѓаните. За граѓаните би кажала, нели, ќе се повторам уште еднаш дека да отворат 4 очи, бидејќи како купуваат и тука, купуваат и надвор, значи треба да имаат доверба, меѓутоа сепак да внимаваат. За компаниите дефинитивно е маст. Спомнавме дека е веќе во денешно време дека е прашање за survival. Ако порано, нели, ни треба многу начини како да дојдеме до сознанија, еве да речеме во процесот на производство, во која состојба се машините, какви се податоците од пазарот, да речеме, и слично.
во денешно време со сите овие нови алатки, да кажеме, начини на прибирање на податоци, самиот менеджмент може многу подобро да носи одлуки, многу поквалитетни одлуки, со кои што потоа нели ќе предизвика дополнителен развој. Ви благодарам на гостувањето и на времето што денеска го одвоивте со нас. Драги гледачи, денеска говоревме за дигиталната трансформација и како граѓаните и компаниите и предприемачите кои доправа планираат да почнат со бизнис, треба да гледат на дигитализацијата како неопходна алатка и дигиталната трансформација за постојните бизниси како неопходност доколку сакаат да ја одржат конкурентноста во следните години. Ви благодарам што бевте со нас и продолжите да гледате подкастот Чекор напред со М6.